Социјалдемократите денеска со бомба и докази за директна поврзаност на банкарката на Вучич, која ДПМНЕ се обиделе да ја заташкаат. До пред три дена, Маја Кадиевска Војновиќ била член на Управниот одбор на Стопанска банка од Битола, обелоденија од акт на Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, за криминалите на ДУИ и СДСМ и тендерите, тешки 8 милиони, преку кои нивните кадри се збогатиле за 2 милиони евра. Антикорупцијскиот тим на СДСМ веќе објави за сомнителните сделки за преземање на Стопанска банка АД Битола од страна на Алта банка. Откривме дека банкарот на Вучич стана банкар и на Мицковски. Побаравме финансиското разузнавање и финансиската полиција да отворат истрага за ова крајно сомнително преземање. И побаравме да се испитаат потеклото на парите, како и ризикот за перење на пари. До сега нема никаква реакција на ниту една надлежна институција. Молк. Дали причината за ова е што овие трансакции се нераскинливо поврзани со финансиско-политичката мрежа на структурите на Мицковски и ДПМНЕ? Поранешниот директор на СМ Снабдување со топлина, Доел Скопје, и кадар на ДУИ, а одобрен од СДС, Бујар Дардишта, заедно со уште 32 лица, е осомничен за перење на пари во висина од 2 милиони евра, добиени преку местење на тендери вредни 8 милиони евра. Криминалното раководство на СМ во 2023 година, раководено од власта на СДС и ДУИ, наместиле тендер за набавка на СКАД ормани, мониторинг орман со ГСМ контролор за топлинска станица за потребите на СМ Дистрибуција, а за таа цел договориле две правни лица од Скопје и Куманово да се јават на тендерот. СДС и ДУИ овозможила на правно лице од Скопје да се стекне со противправна имотна корист од речиси 8 милиони евра.